Штипскиот универзитет денес беше домакин на млади од три европски држави во склоп на првата Erasmus Plus конференција. Каде што 16 учесника од Шпанија, Италија и Словенија и Македонија ќе учествуваат на тема вработување на младите, како да ги развијат своите меки вештини, што значи тоа бизнес план и како тие можат да бидат значи, на пазар на трудот со своите вештини се подобри и подобри. Целта на проектот е да се обучат младите како полесно да најдат работа, но и да се наметнат во обштеството. Yeah, we are doing these policies on three different fields. Нашите три главни теми во проектот се социјална инклузија, миграција и бизнис. А сега разговараме за бизнис и во иднина ќе разговараме и останатите теми. So we will try to do some policies. Искуствата собрани на Erasmus конференциите ќе резултираат и со соодветни заклучоци. Is mine is move in the next. На крајот на проектот ќе издадеме извештај во кој ќе бидат содржани препораки за војднина. European strategies on youth. Дискусиите на оваа тема започнаа денес во Штип, а слични конференции ќе има и во Словенија, Италија и Шпанија.